Камерите ќе снима четири работи. Ајде. Тоа мора да го знаеме, затоа сега го сменивме законот и тоа е тоа што сега го работиме. Тоа е брза возња, брзо возење. Тоа е поминување на црвено светло, погрешно поминување на црвено светло. Тоа е погрешно паркирање. Застанување на коловози, така е. Она што 2-3 минути паркирање тие. Така е. Она што ќе биде весело. Тоа е она што крвотокот на градот го сопира. Така е. Точно е дека ние немаме големи булевари или тие булевари што ги имаме се пренаселиле од страна згради, тоа е веќе некоја друга инфраструктура. И ние немаме каде, но имаме, ако имаме култура на однесување во возењето. Да. Една застаната, две коли на одредена точка на Партизанска, проблеми прават. Во позадина создаваат проблеми кои што вие после 2 сати не можете да ги решите. На сабајле и поручок. Така. И ако одиме на работа и кога се враќаме. Тоа е многу битно да го средиме. И од тоа зависат и исто човечки жртви, кај што не гледаш кој поминува, застана пред пешачки премин. Да. Сите се на некој начин за 5 минути, за 10. Кој да го, до кој да пристапи полициски службеник, му вика: „Бе, тука сум за 5 минути, 10“, а се пие, да речеме, негде кафе од половина час или 1 час. Зошто? За да не се најде паркинг место. Со тоа многу работи ќе промениме и четвртата работа што ќе ја констатираме е нерегистрираните возила.